Хидросистемот Стрежево е повеќенаменски водостопански систем со кој се наводнуваат околу 5000 хектари обработливо земјоделско земјиште, но истовремено со овој хидросистем се снабдува со сирова вода и системот за водоснабдување на градот Битола и околните населби. А се произведува и електрична енергија од 4 мали хидроцентрали. Акумулацијата Стрежево, како дел од овој хидросистем, представува рекреативна зона, каде во убавата природа уживаат жителите на околните места, но и спортските риболовци. Концесијата за управување со водите на ова езеро од минатата година е во надлежност на јавното предпријатие Стрежево. И тие во досегашниот период ја оправдуваат довербата и успешно се грижат за зачувување на рибниот фонд, управување и стопанисување со акумулацијата Стрежево во целост. Денеска сме овде заедно со директорот да го одбележиме моментот на порибување на водите на акумулацијата Стрежево со подматок од краб и пастрмка. Јавното предпријатие со собствени средства обезбеди подмладок од вкупно 6000 единки кои денеска заедно ги пуштиме во водата на оваа акумулација. Ние, како ресорно министерство, постојано се грижиме за одржување на рибниот фонд во езерските и речните води на територија на целата држава. Со тоа се овозможува одржување и зголемување на популација на риби, а воедно тоа значи и грижа за зачувување и заштита на животната средина, спречување на еколошки проблеми и зачувување на биодиверзитетот. По примерот на државите од европското семејство, што е и наша цел.